Денеска Советот за безбедност на саобраќајот на патиштата на општина Гевгелија одржа состанок во присуство на Министерството за внатрешни работи како претставници, градоначалникот на општина Гевгелија господинот Андон Сарамандов и претставници од комунална хигиена, односно од јавното претпријатие Комуналец и претставници од општинската администрација. Основната цел на денешнава седница беше да го регулираме саобраќајот и метежот во општина Гевгелија, поготово во централното градско подрачје, со донесените предлози, односно одлука, предлог одлука, која што денеска ја разгледавме како првична верзија и околу ценовникот на тоа зонското паркирање кое што го предвидуваме, како што заправо ги има и во сите други општини и во сите други градови. Да имаме зона А, зона Б, зона Ц и предвидени се и подзони кои што се надеваме дека со тек на време ќе успееме да го регулираме саобраќајот во главното централно градско подрачје, почитувајќи го членовите и Законот за саобраќајот, односно за безбедност, одредбите донесени на Советот во општина Гевгелија. Ова не е ништо ново, ова е како проект и многу одавна предвиден, меѓутоа корона состојбата не ни дозволи да можеме тоа да го коптираме, да го имплементираме. Искуствата ни се земени од други градови, од други општини и ќе се надеваме да го регулираме централното градско подрачје на принцип зонско паркирање. Како што напоменав на самиот почеток, ова ќе биде првична верзија, прво читање, така да врз основа на коментарите, забелешките и предлозите што ги дадоа претставниците од Министерството за внатрешни работи, од Комуналец, од општинската администрација, сето тоа ќе се трудиме да го вметнеме во самата програма, односно во самиот проект, со сите измени и дополненија, кои ќе бидат во секој случај во интерес на граѓаните, односно да се растерети централното градско подрачје.